спојот на древната мудрост од истокот и најсовремената модерна технологија од западот, вградена во PXD биопирамидата. Единствена во светот, штити 153 метри квадратни, има неограничен рок на трајање, делува преку зидови, испитана, сертифицирана и препорачана од Интернационалниот институт за електросмог, ИГЕФ. Заштитете го вашиот дом и вашето семејство. PXD биопирамида. Светот не стои. Го движат иновациите. Телефон 02-30. Заштитете го вашиот дом и вашето семејство. Единствено решение. PXD биопирамида. Durch die Wirkung der Biopyramide sich die Anzahl benachbarter Herzschläge mit einer Makedonija знае и сака да ја прифати современата светска технологија. PXD биопирамидата го штити вашето здравје и го подобрува вашиот живот. Бидете и вие во чекор со времето и постанете дел од големата светска глобална фамилија на собственици на PXD биопирамидата. Мојот сопруг имаше мозочен удар. Тоа беше причината ние во нашиот дом да ја внесеме PXD биопирамидата. Откако ја внесовме PXD биопирамидата во нашиот дом, сопругот се почувствува многу брзи промени. За многу краток период неговата здравствена состојба се подобри, тој се чувствуваше многу добро, а сега не може да се примети ниту една последица од неговата болест. И целото моје семејство, мојот син и мојата ќерка, и го почувствува влијанието на PXD биопирамидата. Дај да вземе Господе у пичку материну! Пеколот. Во првиот круг од пеколо Данте ги сместува многобожците, односно некрстените, доблесни пагани, кои иако не биле грешни, сепак не го прифатиле Христа. Вториот круг, навлезот од вториот круг, кој е потесен од првиот, грешниците ги дочекува демонот Минос. Во овој круг се сместени прелюбниците, тие што се подале на сласт, на кои страсти умот им го зеле. Тука се наоѓаат Семирамида, Дидо, Клеопатра, Елена од Троја, Тристан, Ахил, Франческа. Третиот круг. Студена, дожлива атмосфера и страшно троглаво куче, Цербер, го дочекуваат Данте на почетокот од третиот круг. Во третиот круг се сместени лакомите, алчните, завидливите. Четвртиот круг. На влезот од четвртиот круг ги дочекува Плутон, бог на богатствата, овде представен како страшен демон. Во кругот на скржавците, злобните, горделивите, расипниците, овој демон се глода сами од себе. Петтиот круг. Откако го одминуваат четвртиот круг, Данте и Вергилии се симнуваат подолу и навлегуваат во каллива, мочурлива атмосфера пред портите на градот Дис, градот на Луцифер, Сатаната. Во петтиот круг се наоѓаат гневните и злобните властолюбци. Во тињата, во својот бес, тој ферентинец, глуп се гризе сам. Данте го сместил и својот противник Филип Арџенти, припадник на црните. Казната на сите злобни, што никому не направиле добро дело, што се бореле само за власт, за висока позиција. Тука се казнети да бидат најдолу, легнати во калта. Шестиот круг. Во градот Дис, двајцата посетители ги дочекува необична гледка. Од кулата кон нив долетуваат три фурии, трите еринии, Тизифона, Мегера и Алекта, која повикуваат Горгоната Медуза да ги претвори грешниците во камен. Тука доаѓа ангелот како гласник од рајот, кој ги предочува грешките на казнетите. Тоа се еретиците, тие за време на животот биле глуви за Бога, па тука ја добиваат соодветната казна, да лежат во вжештени гробови. Седмиот круг. 11-тата песна е вовет во седмиот круг. Накратко тука е представено кои се грешниците и какви се нивните казни, пред уште да влезат во него.
составене од три ката. Во првиот кат се наоѓаат оние што сториле грев врз ближните, измамници, крадци и убици на ближните. Во вториот кат се наоѓаат насилниците кон сами себе, самоубици. Тие се престорени во сува шума каде гнездат харпиите. Во третиот кат, во жар и под огнен дошт, се печат богохулителите, лихварите и содомите. Осмиот круг. Последните два круга од пеколот вклучуваат грешници, свесни измамници и предавници. На влезот од осмиот круг се наоѓа митолошкото чудовиште Герион, кое со три глави и со три тела, но Данте го представил поинаку. Тука Герион е со едно тело, со човечки лик, змијско тело, канџи и крилја. Осмиот круг или злите јами се обкружени со огромни карпи. Дното е поделено на 10 тркалезни полјани или долини кои се се помали и помали, а на средето има бунар. Влезот во деветтиот круг. Прва полјана. Во првата полјана се сместени лакомите сводници и заводниците. Во втората полјана ги дочекува ужасен смрад и грешници извалкани со измет кои се удираат сами себе со цврстите дланки. Во третата полјана се наоѓаат симонистите, луѓе што ги купувале своите позиции за црковната хиерархија. Грешниците на четвртата полјана се измамниците кои за парија предвидувале иднината, гатачите, пророците, волшебниците. Корумпираните политичари, слични на симонистите, се сместени во петата полјана на осмиот круг. Нивната казна е да вријат во жешка смола, а ако излезат надвор, ги чекаат ѓаволи со своите вили. На шестата полјана се лицемерите, кои блескаат во своите позлатени оловни мантии. 24-та и 25-та песна ја прикажуваат седмата полјана, а се посветени на крадците. Нив ги чува кентаурот Како. Во осмата полјана се подлите или злите советници. Овие луѓе ја користат својата позиција за да ги советуваат другите да се вклучат во измами. Во деветтата полјана на осмиот круг се наоѓаат сејачите на раздор, расколниците, кои ги делеле луѓето на две спротивставени страни. Во последната полјана на осмиот круг се наоѓаат разни измамници, кривоклетници, фалсификатори, алхемичари. Тие според Данте се болест на општеството, па затоа тука страдаат од разни болести. Деветтиот круг. Последниот девети круг на пеколот се наоѓа во центарот на земјата. Во него се влегува низ бунарот, крај кој до половина закопани стојат класични библиски гиганти. Во деветтиот круг се наоѓаат предавниците. Има 4 концентрични зони со предавници. Првите се предавници на семејството, на својот род, вторите се предавници на татковината, третите на пријателите и четвртите на врховните господари.